I really feel that we are on the right side of history. Јас навистина се чувствувам дека сме на вистинската страна од историјата. Мислам дека создадовме дел од Европа, во нашиот дел од Европа, кога Европа се бори за пријателство, за надеж, за оптимизам, против стереотипите, против старите трендови. Ќе треба време, мудрост и лидерство. Но мислам дека гледајќи назад на договорот од Преспа, сите ќе бидеме горди, дури и противниците на договорот. Ратификуваниот договор од Преспа во содржината и духот ги има сите одредби за да го отвори патот по кој веќе чекориме за да постои пријателство, соработка, сојузништво и партнерство меѓу двете земји и меѓу грчкиот народ и народот од Северна Македонија.